Ова се сцени од Дрес Трепо, филм за водна американската армија во долината Куренгол во Афганистан. Сниман во текот на една година, овој документарец беше номиниран за Оскар годинава. Корежисерот Тим Хетерингтон во февруари кажа дека сакал луѓето да ги поврза со војната. Не е необходно тоа да биде морална осуда. Се работи за тоа да се разбере дека сме во војна и што тоа значи на емоционално поле. Хетерингтон беше убиен во април во Либија. Неговиот колега и корежисер на Рестрепо, Себастијан Јунгер, каже дека ризикот да бидат убиени се подразбира. Немаме шанса за праведен свет без слободен протек на информации. Новинарите во тоа играат незаменлива улога и тоа е принципот за кој сум подготвен да го ризикувам животот. Фотодиректорот на Associated Press, Сантијаго Леон, се согласува дека известувањето од воени подрачја од Ирака подрака со вербата дека тоа придонесува за слободно општество. Но тука има и адреналин и возбуда за оние кои тоа го сакаат. Сликите, се едно колку графички, не ставаат крај на војните. Но Леон вели дека има такви кои можат да го свртат вниманието на јавноста против нив. Ако вашата слика направи само едно лице да го промени начинот на мислење, тогаш целата работа вредела. Јунгер забележува дека сликите сами по себе не можат целосно да ја опишат борбата. Затоа напишал книга, што ќе го дополни документарецот. Сантијаго Леон се согласува дека зборовите додаваат нијанса на фотографиите и обратно. И дали со перо или со фотоапарат, воените известувачи го ризикуваат животот да ја раскажат приказната на војната.